Сато е 4. Одиме на Нордкап. Конечно. Конечно. Не можам да го опишам чувство што го имам моментално. Знаеш, кој че си на интервју за работа или на заболекар, па го чекаш финалниот резултат, чекаш времето само да помини. Мене ми е така во момент. Иначе да, сато е 4 и сонцето е како да е кај нас 4 поплатне. Imam sila pokraj se, jaz da pobedam. Imam krila visoko, da poletam. Da poletam. Da poletam. Da poletam. Imam sila posle sve, pak da продолжам. Ima hrabrost vo mene, da ne zapiram. Imam sila pokraj se, jaz da pobedam. Imam krila visoko, da poletam. Da poletam. Вајде, официјално добро утро. Сато е 9:30. Еве ме овдека смештају на ног. Се вика Red Cabins. Со бајле станав многу рано, во 4 сато, како што веќе знаете. Заради една причина, а тоа е да ја однесам Кармен до знако, за да направиме фамозната слика со Нордкап. Зошто во 4? Заради тоа што иначе има обезбедување и не е можно моторот да го однесеш дотаму заради тоа што е пешачка зона. Па и од тука толку малце е задржав. Ајде накратко да ви ја покажам кабината.
Еве ја кабинката. Значи, се што ви треба. Дори еве јас бев само дека место за тројца. И видиков одовде е страшен. Тоа е тоа сега. Иначе еве ја и мапата. Не знам колку ќе се гледа. Али, вчера тргнавме од Тромсо. Возевме по E6 покрај Брего. Стасавме во Алта. Бевме во музеј Алта. И од тука се приклучивме на E69 и стасавме до Нордкап, односно најсеверната точка на Европа. Сега одам да се доспремам, одиме уште еднаш на Нордкап, подобро да изуживаме моментот. Еве ме, дечки. Ондека бев сместен. Red Cabins. Преубаво место со преубав видик. Исто имаше и ресторан на местото. Поприлично прифатливи цени. Јадев многу добра риба, една од најубата до сега што ја имам јадено. Сега тргнуваме за Нордкап пак. Еве гледате, има само некои 13 километри од кај што бевме сместени. Нордкап. Еве ги. Ене онам уште еден поголем. Знам дека голем дел од вас што ќе го гледате ова ќе бидите моторџи. Па ако имате било каква потреба од некој дел за вашиот мотор, ќе одите на emoto.mk, значи Facebook, Instagram, исто така и веб страна. И таму можете да најдете секакви додатоци за вашиот мотор. Дали е тоа комуникатори за кацига, оплека, додатоци за моторо, грејачи на рачки и така натаму и така натаму. Колку кампери има, човече. Колку кампери во живот немам видено. Одавде се влегол. Hi. Hello. You are from which country? Macedonija. Okay. May I think at first? For real? Yeah,
like, yeah. Come on! Yeah, no. Okay, yeah. This is a huge accomplishment then. But I don't believe so. Maybe other my colleagues have. Uh-huh. Thank you so much. Have a nice day. Овдека. Ето. Тука и тис. Само што ја паркирав Кармен, меѓу овие стотици кампери. Сега се движиме по нека спомената од Нордкап. Дори ми е нереално што сум овдека. Еве ме луѓе. Тата споменика од Нордкап. 6083 километри до овдека. Морам да кажам дека сум поприлично емотивен во моментов. Се што правев во последниве 3 години, сите планови, се сведеше на ова. Сакам да му се заблагодарам на мајка ми и на татко ми, да ги поздравам и да му се заблагодарам што ме трпа да правам вакви глупости. Сакам да ги поздравам сите пријатели, сите што ми звонеа и што ме бодреа и што ме слушаја во последниве 3 години за овај план. И исто сакам да порачам со добар план, со дисциплина и со многу работа може да се постигне се во живот. Значи, ако можев јас овдека да дојдам, да извозам 6000 километри на мотор, можете и вие да постигнете што сакате во живот. Исто така, знам дека е клише, меѓутоа морам да го спомнам. Патот овдека тие 6083 километри беа неверојатни. Автопатите низ Србија, Унгарија, Словачка, Чешка и Германија. Интересни моменти поминати во Данска. Норвешка со прекрасната природа, езера, морина, фјордои, шуми и планини. Меѓутоа, последните 100 километри, односно кога се исклучив од Е5 на Е69, беа едни од најдобрите километри во мојот живот. Меѓутоа, тоа е тоа сега. Овдека седиме уште некои пола сат. И денеска се движиме накај Финска, односно во предело Лапонија. И искрено имав многу голема среќа, што времето е вакво какво што е, фантастично. Значи, без дожд, без магла. Да, знам дека тува малце, меѓутоа во однос на тоа што може да биде е фантастично и ме остаи да го изуживам овој момент
максимално. Ова беше многу емотивен момент. Се што имам правено во последниве 3 години, во првичен план беше Нордкап. Знам дека за некои е само обична точка, обично железо. Меѓутоа за мене беше животен сон, кој конечно ми е остварен и сега можам да бидам мирен. Меѓутоа сега сме официјално на пола патување. Значи имаме уште толку километри за назад. Сега одам да наполнам бензин на најсеверната бензинска во Европа. И после продолжуваме за Финска, односно Лапонија. Remember me? Huh? Yeah, last night. Super. Very good. You're my hero for today. We are 4:30 here. I know, crazy, right? You're going where today? You're going where today? Aha. Пълнене гориво на најсеверната бензинска во Европа. И за чудувачки цената е фантастична. Има плаќано далеку по-скапо од ово. Овдека е 22 круни, норвешки круни за литар. А платих и 25, ако не се лажа. Дечки, одавде само на југ. На север го достигнавме максимум. Мада Арктико е уште 2000 километри одавде, да имаше патче извозевме ги до таму. Сега се движам на кај Финска. Имаме некои 400 километри. Резервирав смештај таму. Немам потреба да се брзам за никаде денеска, па само че се ужива во природата. И ова е истиот пат по кој што дојдовме за Нордкап. За жал, само еден пат оди и иди до Нордкап.
Мислам дека се во прашање некои 60 на километри. Иначе воопшто не обожавам да возам по исти патишта, 2 пати. Меѓутоа, ова е сега морално и мислам дека ќе биде единствениот пат на ова патување што ќе поминам 2 пати, односно напред и назад. Се оддалечивме некои 130 километри од Нордкап и еве вегетацијата почна веќе да се праќа. Исто и температурата малку се зголем и од 8 на 13 степени. Патот наеднаш стана поприлично лош. Ако досеја нема видено дупка во Норвешка, еба овдека ги видов сите дупки за цела Норвешка. Не знам дали од што е во зима овде минусна температура, па вака пука асфалто, или е од чиста, може би не греши. Кизнекај се најдувам овдека. Цело време има табли Military Zone Restrictions или зона под рестрикции на војската. Не знам, може би е некој полигон ко криволак овдека. А и овдека се најдуваме многу близко до руска граница, така да може има нешто и со тоа. Пред малце имаше табла, не успев да ја снимам. Во наредните 10 километри е забрането застанување. Конечно има знаци дека се движиме на југ. После 5 дена поминати на температури под 15 степени, температурата моментално е 25 степени. Прв пат се чувствувам топло и удобно. Дури веројатно ќе треба да застанам да ја слечам до ксерката, пошто ќе почне да ми жеши. Се ближиме на норвешко-финска граница. Не се гледа овдека од лева страна има река и фактички таа река точно на половината е границата измеѓу Норвешка и Финска. Па еве сме луѓе. Официјално финска. Пак официјално нема граница, нема ништо. Само поминуваш и тоа е тоа.
Финска ќе биде 8 држава што ја поминуваме. Планирам да се задржам овдека некои 3 дена. Имам испланирано неколку интересни места за посетување. Меѓутоа идејата е што побрзо да ја поминиме Финска. Добро е. Се враќаме во нормалност. Значи стварно Норвешка е многу ригорозна со ограничувањето на брзина. Меѓутоа во Финска изгледа че имаме среќа. Еве веќе обичен регионален пат. Дозволено е 100 на сат. Тоа значи дека во еден ден ќе можеме да поминуваме далеку поголеми дистанци. Буквално како да се телепортирав на друга планета. Температурава дојде 30 степени. Ние во Финска дојдовме или во Сахара? Само што забележав нешто интересно. Моментално се најдуваме на E75. Значи патов има фактички е истиот пат кокајна со автопато од Гевгелија до Скопје. А? Малце сум збунет сега. Кој си бе? Полека стасуваме. Нема ни да се потрудам да го кажам место како се вика. Ќе ви го напишам. Не знам, овие скандинавски јазици ми се толку неприродни. Меѓутоа, окей. Сега стасуваме и се сместуваме. Првично планот ми беше денеска да спијам шатор, меѓутоа сум ептен рано станат, па да можам да се одморам, пошто утре не очекува голем ден со многу километри. Првото место, првиот маркет што ќе го видам, застанувам за да купам нешто за комарци.
Еве авантурата, никош не знаеш кај може да те донеси. Воопшто не ми беше планирано дека Мајко моја, кај сум јас? Че ме изе некоја мечка овдека.